Тресач на вишни, договор за ИПАРД потпиша фирмата Амбасадор од Струмица, која има 50 хектари земјиште. Таа е една од 10-те земјоделски стопанства и индивидуални земјоделци кои денеска ги потпишаа договорите за модернизација на производството преку ИПАРД 2 програмата. Овоштар од Крани аплицирал за набавка на 630 бокс палети за амбалажирање јаболка, а жена фармерка од Орашец ќе набавува балирачка машина и косачка. Со договорите вредни 137.000 евра почнува нов инвестициски циклус во агросекторот, велат надлежните. Очекуваат во септември да ги потпишат очекуваните 800 договори, вредни 10 милиони евра. Најголем дел од средствата ќе се користат за набавка на земјоделска механизација, како што се мотокултиватори, балирачки, фрези, косачки системи, капка по капка, опрема за благосостојба на животните, унапредување на домашните фарми, силоси, други објекти за чување, сместување и преработка на храна, а исто така на овој начин ќе им олесниме на побрз можен начин земјоделците да ги обавуваат своите активности, а и нормално да имаат каде да го складираат и своето производство. Со набавка на сите овие средства, освен што ќе се олесни работата на земјоделците, ќе се унапреди состојбата на фармерите, но и на самите земјоделски стопанства, што пак од друга страна значи дека ние како земјоделски сектор се приближуваме кон стандардите на Европската Унија. Според Бабовски, во време кога земјата се приклучува кон Европската Унија, повеќе од потребна е поддршката од ИПАРД. Апелира сите земјоделци кои сакаат да ги модернизираат своите капацитети и фарми да аплицираат за пари од европските фондови. На првиот повик од ИПАРД се склучени 947 договори, а со нив е прифатена исплата на 21,7 милиони евра. Од нив 84 апликанти веќе ги завршиле инвестициите и доставиле барања за поврат на над 14 милиони евра, додека на 511 апликанти целосно им се исплатени средствата и кај нив се вратени 6,98 милиони евра, кои, како што оценуваат надлежните, се свеж капитал во земјоделството.